наслов и со ваква содржина, Торбешка декларација, е посебна чест, но и предизвик кој што бара посебно внимание за секоја напишана реченица и за секоја искажана мисла во неа. Сакаме да бидеме свои, на тоа имаме право, на тоа има и обврска државата и меѓународната заедница. Дали може да се попишуваме како торбеши? Одговорно и во името на владата можам да гарантирам дека да, ние може да се попишуваме како торбеши. Защото никој няма право да отнема права на друг. Права може да отнема само Всевишни. Meni je jedan čovjek rekao i pitao, kaže: „Vi ne znate šta ste.“ Ja sam mu odgovorio: „Mi možda ne znamo šta smo, ali jako dobro znamo šta nismo. I to je mnogo bitno.“ Каже: „Подобро да ве мразат за тоа што сте, отколку да ве сакаат за тоа што не сте.“ Благодарам. Голема поддршка на декларацијата. Се надевам дека во иднина успесите ќе си дојдат сами по себе, бидејќи успехот доаѓа ако некој го побара. Точно беше таа целта што сакавме да ја формираме Партијата за европска иднина. Не да биде фиат пратеник или многу е битно, ние има партии во Македонија колку сакате. Нашата цел и понатака е, и во статутот, и во програмата на нашата партија стои дека ќе се бориме да бидеме посебна етничка заедница, тоа е торбеши. Токму од овие причини бараме ние торбешите да бидеме запишани во преамбулата на Уставот на Република Македонија.